Христовата жртва на крстот не беше сама за себе, него беше за сите останати. Нам ни треба влада или власт со емпатија, со сочувствителност на маката и страдањата на својот народ, но и на потребите на својот народ да имаат квалитетен и просперитетен живот во својата татковина. Ние до сега, 32 години, за жал, сме немале влада со емпатија. Сите влади мафтале со прст на народот, брцале во очи, се силеле на народот, инспекции, казни, затварања, се изедовме меѓу себе. Ниеден од ДУИ и од Албанциве кои што се во тешки криминали не заврши во притвор. Ако во среда на 8 мај не дадеме глас на нешто ново, на коалиција храбро за Македонија која што со срце излезе за својот народ. Нашето да е да, нашето не е не. Ако некој еднаш ве излажал, луѓе, 50% се шансите втор пат да ве излаже. Ако втор пат ве излаже, 100% се шансите трет пат да ве излаже. Дали досега Социјалдемократскиот сојуз не ве излажа два пати? Дали досега ВМРО-ДПМНЕ не ве излажа два пати? Ве излажа. 100% е шансата дека и трет пат ќе ве излаже. Затоа во среда памет во глава.